Јануари и стартот на годинава со многу празници, но некако многу повеќе внимание посветувам и со голем ентузијазам жар за самата организација кон оние верските. Божик помина, Василица, но сепак Охрид, верувам дека и сите охриѓани некако како најмногу да живеат за празникот Богоявление Водици, кој што ни предстои 19 и 20 јануари, тоа се двата дена кога се организира овој голем празник, кога не само охријани, туку и, може слободно да се каже, Македонија, но и земјите од регионов доаѓаат токму тука, за да бидат дел од тоа големо народно случување. Докаде се подготовките за Богоявление и за Денот на рибарите? Токму за тоа ќе разговараме денеска со организациониот одбор, можам да кажам, ова е дел од тој организационен одбор кој што интензивно изминативе денови се состанува за се да биде беспрекорно. Брекла дека врвот на организацијата, ова манифестација го достигна минатата година, и времето ни беше наклонето, но се некако и организацијски беше така убаво слеано, све беше во право, во вистинско време, на вистинско место. Да се надеваме дека и годинава ќе биде токму така, да се надеваме дека годинава и времето ќе не послужи покрај тоа што ова година имаме минусни температури во воздухот надвор, нели, а за температурата на водата ќе зборуваме нешто подоцна. Да не зборуваме спремногу во ова моја генерална најава, да представам делот организационниот одбор, уште еднаш ќе кажам, еве ќе започнеме тука, ние председателот на координативното тело, тоа е Саша Донев, потоа представникот од Дебарско-Кичевската епархија Илија Ристевски, тука е Јован Секуловски, представник од Нуркачкиот клуб Амфоре, и Сашо Точков, председател од Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид. Значи, еве вие четворица, во име на сите кои што се состанувате постојано, ќе ги кажеме сите детали за самата организација на овој голем празник. Морам да прашам еве на неколку денови пред почетокот докаде сме, дали веќе се знаат сите детали или се уште ќе се дефинираат. Добро, пред се сакам да ви се заблагодарам што сме дел од вашата емисија, како што претходно најавивме, веќе сме во завршна фаза со сите активности за организација на еден од најголемите христијански празници, посебно за Охрид, тоа е Богоявление Водици. Ние имавме претходно состаноци и разгледување за она што се случуваше во минатата година, и целта наша беше да оваа година го повториме тоа и бидеме малце и подобри. Имавме состаноци од локалната самоуправа и од Дебарско-Кичевската епархија, на кои што ги договоривме главните цели на овогодинешното одбележување на празникот. Пред нецели два дена имавме состанок со координативното тело, кој што го сочинуваат представници на одредени институции, поранешни фаќачи на крстот и граѓани на општина Охрид, кои што несебично ни помагаат во организирање на овој настан. Ја користам оваа прилика јавно да му се заблагодарам пред се на Црвениот крст, Рукачкиот клуб Амфора, Министерството за внатрешни работи и капетанија, кои што придонесуваат да овој настан биде на едно повисоко ниво. Или централниот настан, може да се каже дека е во Охрид, за Богоявление и за Водици, или сите институции се некако вклучени? Нема некој што е избегнат, и сите дури сами верувам дека бараат на некој начин да помогнат секој во својот дом? Да, токму така, бидејќи овој празник на сите охриѓани го чувствуваат како свој, и затоа вратите се отворени на секој кој што има добра намера да помогне во организација на овој настан. Сакам да информирам дека целата манифестација започнува во 17 јануари. Имаме еден документарен филм кој што подоцна ќе го каже представникот на Нуркачкиот клуб Амфора. На 19-ти он е главниот дел, духовниот осветување на водите на Охридското озеро со продаја на Светиот крст, и 20 јануари традиционално обележување на Денот на рибарите во местноста Сараиште, каде што ќе се приготви рибна чорба, ќе имаме културен настап на ансамбл Билјана јуниор, и ја користам оваа прилика на сите ваши граѓани да ги покарам да бидат дел од чествувањето на еден од најголемите христијански празници, Богоявление Водици. И тука овој разговор го правиме со поглед на езеро, нели, од кафебарот Ноа, некако имаме повеќе инспирација да зборуваме за самиот празник. Благодарности до Ноа за можноста што ни ја овозможија да токму денеска тука разговараме токму за Богоявление и за Водици со поглед на езеро, уште еднаш ќе кажам. Еве, ќе започнеме редоследно со црковниот дел. Кога започнува пеењето, кога ќе започне и кога тргнува поворката, да речем, комплетно до градското пристаниште, кога ќе се соберат на едно место, треба нели сите од сите цркви
да се најдат капачите и воедно црковните лица. Да, дојдеќи самиот празник Богавлење е локален празник. Исто така, тука во Охрид е најпосетен, најмасовно посетен празник. Така да во сите градски парохијски цркви ќе имат богослужби. Самите богослужби почнуваат во 7 рано наутро, па во 8:30 предвидена Божествената литургија да започне, а во 9:45, според официјалната програма, се очекува да тргнат литиите од самите градски цркви према градското пристаниште, каде што ќе има и голем богоявленски водосвет, а потоа, после осветувањето на водата во Плитското езеро, ќе следи положување на честниот крст во водите, фрлање на крстот во водите на Охридското езеро. Така да ги пануваме сите оние кои сакат да бидат дел и да учествуваат од ово, да земат учество во овој настан, да го прослават најпрвен во црква, потоа сите масовно да тргнеме према градското пристаниште, каде што заедно ќе го прославиме и достојно овој богојавленски празник. Така, до нив од минатата година немаме кумови повеќе, локалната самоуправа нели е како главен организатор заедно со Деберско-Кичевската епархија. Се покажа како можне добар овај начин од минатата година, нема повеќе од типот зошто да биде тој кум, зошто да биде овој, сепак самата манифестација нели ја заслужува градот и црквата. Сепак да, јас се обидел од име на неговото високо просвештенство митрополит господин Тимотеј и од име на нашата епархија Деверско-Кичевска, би се заблагодарил до локалната самоуправа, до јавните предпријатија, до Црвен крст, до Нуркачкиот клуб Амфора и сите оние кои земаат дел во овој настан, на голема благодарност до сите нив, бидејќи самиот празник го организираат сите луѓе. Така да, ова е народен празник и за народот празник. Така да, мислам дека секој граѓанин на овој начин се осеќа дел од празникот, а не се дават значење на одредени личности или така натаму. Тоа е самата смисла на празникот, да секој се осеќа дел од овој празник. Секој граѓанин, затоа е добре дојден на празникот и секој да се осеќа дел од самиот празник. Сепак ќе биде најсреќен и сконцентриран кон оној кој што ќе има среќа да го фати крстот. Да, сепак е најсреќен оној кој го фаќа крстот, меѓутоа секој учесник во водата, секој кој се потопи во водата е потенцијален фаќач на крстот и секој добива благослов од Бога. Регионалната телевизија од 2 на самиот ден, значи на 19-ти со емисија во живо, со директни вклучување од градското пристаниште, но и на 20-ти, значи две емисии за самиот ден за празникот, отворени програми нели со директни вклучувања. Тоа уште сега можам со сигурност да го најавам, така да оние кои што можеби нема да имаат можност да пристигнат и да присуствуваат на градското пристаниште, ќе можат сите тоа во живо да го следат на регионалната телевизија О2. Но, еве, споменавме воздухот, дека некаде се очекува да биде минус 2 степени, еве ги одговорните за водата, можам да кажам. Тука го има представникот од Амфора, но и од Црвениот крст. Температурата на водата, Точко, дали се знае колку е во моментов и колку ќе биде на 19-ти? Да, на градското пристаниште вчера баш изврши мерење на температурата на водата, која што во тој момент беше 5,8 степени Целзиусови, значи очекуваме негде околу 6 степени Целзиусови да биде токму на местото каде што ќе се одвива овој настан, што не потикнува да и како и минатата година, ова година апелираме посебно до оние кои што ќе блегуваат во водите на Охридското езеро, исклучително да бидат предпазливи и внимателни и да ги следат препораките кои што ќе ги даваме сите овие денови. А тоа се да доколку чувствуваат некаква слабост, доколку се болни во тој момент, да не влегуваат во водите на Охридското езеро, доколку пак влезат, оние што се чувствуваат здрави, да го направат тоа многу кратко, значи не подолго од 5 минути, заради тоа што во студена, односно во вода, температурата на телото забрзано се лади многу повеќе отколку на воздух. И исто така што е многу битно и што апелираме посебно до младите да не се конзумира алкохол пред влегување во водите на Охридското езеро. Тоа е многу важно затоа што алкохолот
рапидно ја зголемува, ја намалува температурата на организмот, односно на телото. Каша пред, а после излегување, може ли да се закрие со каков тип на пијалоци? Значи, ние не препорачуваме само безалкохолни, топли пијалоци, не кофеински. Значи, не препорачуваме да се конзумира алкохол. Посебно на тие што веќе влегле во водите и што им е намалена температурата на телото. Исто така и покрај тоа што заедно со Нуркачкиот клуб Амфора ќе биде чистено дното на 15 јануари, сепак да се да бидат предпазливи сите кои што влегуваат и пожелно е препорачливо да носат обувки на нозете за да не дојде до некои посекотини или посериозни последици. Значи тоа е она што е насочено кон оние кои што влегуваат во водата на Охридското езеро, но и за оние кои што ќе бидат надвор, сепак температурата ќе биде околу минус 2, минус 3 степени Целзиусови, да се облече повеќе слојна облека и да се конзумираат топли напитоци, пред се чај, некофеински, сладки топли напитоци. 5,8 во моментов температурата на водата, дали ова значи дека е најладна вода со оглед на... Па не сме имале наназад години, не сме имале, била најниската, била 7,5 степени. Така. Значи, ова е уште еден апел да не се влегува во вода многу порано, туку да се чека знакот, нели, на... Представам дека митрополитот на Делевско-Кичевската епархија ќе ја осветува водата, или? Да, за жал, оваа година, неговото високо пресвештенство митрополит господин Тимотеј е во канонска посета на австралиско-сиднејската епархија, каде што е администратор. За жал, нема да биде тука оваа година, меѓутоа, делот свештениците, поголем дел од свештениците од сите парохијски цркви, ќе извршат голем богојавленски водосвет, а потој ќе се фрли крстот. Во секој случај да се чека сигналот да, и кога ќе се фрли так, крстот. Исто како и предходната година, видовме дека беше многу успешна и убаво се тоа се реализира и на задоволство на сите присутни таму беше тоа. Така да се надевам дека и оваа година сите ќе го испочитуваат тој ред. Да се даде знак или од свештеното лице, па потоа да се влезе во вода. Цикуловски, во вода, вие барем ке видите, за вас не е студено воопшто. Веќе кажа и Сашо Точков дека ќе се чисти дното како и секоја година. Така. За да нема некои... На 15 јануари ќе го исчистиме пределот каде што ќе влегуваат капачите, односно каде што ќе се фрла крстот. Ние поголем дел ќе го исчистиме од поголеми, од подсврсти отпади, меѓутоа, како што веќе спомна Саше, добро е да се носат некои обувки за да нема некои повреди при пристапувањето, односно при пливањето према местото каде што се фрла крстот. Обично, низ годините тоа биле разни видови на посекотини, затоа добро да се припази на тој дел. Ние имаме директен контакт со капачите во вода. Застанати сме во еден полукруг према нив, па покрај тие совети кои Саше ги стакна, би сакал да додам, особено за тие кои прв пат влегуваат во вода, да не се преценуваат, затоа што водата е вистина ладна. Ако им треба било каква помош, нека пристапат до нас. Значи, ние ќе имаме неопренски одела и над нив имаме мајци, на кои се видно црвени и има знакот Црвен крст. Значи, нема никаков срам некој слободно да дојде и да ни приде. Ние сме тука за да помогнеме. Меѓутоа, од друга страна, исто така и не сме тука за да стоиме и да му помогнеме на еден човек, затоа што им требаме и на другите. Затоа, обично во тие моменти има неодлучност, дали да продолжам да пливам, дали да излезам, меѓутоа, немојте да ги игнорирате тие знаци, обично згрченост на телото, згрченост на мускулите, затоа што подоцна може да дојде и до хипотермија, што ние би сакале да ја избегнеме во тие моменти. Што се однесува до организациониот аспект, ние сме веќе долго време пред капачите да влезат под вода, па веќе се организираме и се
поставуваме во на места на кои можеме брзо да интервенираме. Добро, искуството нели си го прави своето, вие секој година сте тука, точно знаете каде се фрле, од која страна треба да се пристапи за да се... Така, едни с годините веќе и ние на еден начин научивме на кој начин најдобро се тоа да се направи, па покрај тие стандардни совети, тоа е тоа, јас би додал уште вистина да се внимава, таа навика на која се шири низ населението на топла ракија, односно да се загрее телото на некој начин пред да се влезе во вода, да не воопшто да не се барем годинава да се почитува. Барем годинава, јас би препорачал да се загрее телото со разни видови физкултурни вежби, некои кои ќе ја загреат телесната температура пред да влезете во вода. Ви имате во склоп на Амфора и доктор за подводна медицина. Точно. Тоа е доктор Горан Балевски, да. Тој е хирург-уролог и доктор за подводна и хипербарична медицина, единствен на овој простор, и тој ни помага во случај ако треба да се користи хипербаричната комора. Тука е тој исто и председател на клубот за подводни дејности Охрид од Охрид, исто така со нас дел од друштвото веќе долго време. Така. Ние бевме 19-ти главниот настан, но празнувањето во Охрид започнува два дена порано. На 17-ти, или така е според програмата. Годинава имаме нешто порано. Промоција на документарниот филм, тој е Танцот на пастрмките. Баш се водевме од тоа дека треба да го воведеме како дел од оваа програма, како дел од програмата на Богојавление, односно Водици. Се работи за еден доста... има ексклузивни снимки од Охридската пастрмка, на кои е работено некаде околу 5 години. И се работи за видеоснимки инсерти од подводниот свет на Охридското езеро, поточно на пастрмката, работени, односно снимани во ноќен период, на температура од 5 до 6 степени. И причината зашто толку долго време се одзема е тоа што е многу тешко да се направи, да се направат снимки од оваа риба, односно во периодот кога таа се мрести. Мрестот е обично на зима, на тие типови ние кои сакавме да ја снимаме, и би сакал да ги поканам сите оние ентузијасти, сите оние влюбеници во водените спортови, оние кои живеат за Охридското езеро, да дојдат во Центарот за култура Григор Приличев во 7 часот, 19 часот, поточно, каде што покрај промоцијата на овој документарен филм ќе има и изложба на 20 колоритни фотографии кои ќе бидат изложени во просториите на Центарот за културата, и тие ќе имаат продажен карактер, односно средствата кои ќе се соберат од нив ќе се дадат во хуманитарни цели, односно во семејствата со социјален ризик. Така. Значи, имаме и хуманитарна димензија на самиот настан. Од останатите активности кои што ги имаме поврзани, веќе кажавме кога започнува самото пеење во црквите и кога е самото осветување и фрлање на крстот во водите. Ги дадовме оние препораки кои што се мощне значени за капачите, кога веќе ги спомнуваме и капачите, дали веќе пријавувањето е во тек, до кога може да се пријавуваат, дали како и секоја година, но невке бидат обележени со посебни мајци да се знае кој е во капачите, или може било кој да се фрла по светиот крст, како е овој пат за замислата? Исто како и предходната година, пријавување на оние кои сакат да се дел од овој настан,
сите ќе може да се пријават во парохиските цркви, односно централна прослава на овој настан, ќе бидат во црквата Света Богородица Каменско и во стариот дел на градот, црквата Свети Никола Геракомија во Варош. А исто така богослужби ќе имате во црквата Свети Георги во Охрид Горна Влашка Мала и Свети Никола Долна Влашка Мала, каде што во овие четири цркви ќе можат сите заинтересирани да се пријават на, за фаќање на крстот. Исто така ќе добијат маички традиционално во самите цркви. Веќе имат интерес и веќе се почнат, и како што имам информации, почнат да се пријавуваат луѓе, така да веќе од понеделник и официјално ќе можат да добијат претпоставени маички и како што е редот. Во склоп на 19-ти, кога сме на тој ден да се задржиме, да спомниме исто така дека во 12 часот во местоста вика на Сараиште, во стариот дел на градот, исто така традиционално ќе се одржат и групно крштевање. Традиционално, значи, како секоја година, исто и за овој настан веќе имат пријавени, така да е во еден апел до сите кои се заинтересирани да се крстат, и во подминати, и по возрастни, помлади, можат да се пријават исто така во црквата Свети Никола Геракомија во Варош. Така. За овој настан. Така, дали годинава имаме повторно дарување на крст? Да. Значи, кога веќе споменавме хуманитарниот дел? Да, јас токму сакав да се надоврзам кога веќе кажавме за хуманитарниот дел на овој настан, кој што и секоја година го има тој предзнак. Да се заблагодарам на Нуркачкиот клуб Амфора, кој што ето се одлучи средствата од продажбата на овие прекрасни фотографии да ги намени за социјално најзагрозените семејства. Секако дека сме во координација и тоа ќе го направиме, и затоа и ги поканувам и охриѓани и гостите да бидат дел од ова изложба и од овој цел настан, за да можеме навистина и да уживаме, но и да бидеме хумани. Црвен крст Охрид во соработка со локалната самоуправа секоја година, ден-два пред Богојавление Водици, мисли на социјално загрозените семејства, па и оваа година ќе подели заедно со Обштината, со градоначалникот на Обштината Охрид, 50 хуманитарни пакети со прехранбени производи и средства за хигиена на социјално најзагрозените семејства. А исто така и она традиционална крводарителска акција која што се организира на Водици и оваа година ќе биде во студентскиот дом Никола Карев на 19-ти во четврток од 9 до 14 часот. Акцијата го носи мотото „Имаш 5 минути, дарувај крв, спаси човечки живот“. Ги поканувам сите хумани луѓе да најдат време во тој простор од 9 до 14 часот или пред фарлањето на крстот или после тоа да дојдат да даруваат крв. Се погриживме заедно со Дебарско-Кичевската епархија и со дел од спонзорите за убави поклони, за подароци за крводарителите кои што ќе имаат спомен од овој настан, така да тоа е една работа која што сакам и ја препорачувам на сите оние кои што сакаат да даруваат крв. Сакам само да напоменам и да се надоврзам на Јован, она што кажа за делувањето на самите екипи. Значи, Црвен крст секоја година излегува на терен со медицински екипи. Оваа година ќе имаме 8 медицински екипи со едно амбуланско возило, подпомогнати со уште 2 екипи од итната медицинска помош, со уште 2 амбулански возила. Тие ќе бидат видно поставени на платото околу градското пристаниште. Секој кој што ќе има потреба или има нешто што треба за интервенција, може слободно да контактира со некој од волонтерите. Ке имаме 85 волонтери на целиот тој простор, вклучително медицинските екипи и 7 екипи на спасители, од кои 2 екипи ќе бидат во вода, во чанци, а 5 екипи на спасители ќе бидат покрај брегот на езерото, и 5 нуркачки тимови кои што, кажа Јовче, ќе бидат распоредени на местото во непосредна близина каде што ќе влегуваат оние кои што ќе скокаат по крстот. Она што го препорачувам и апелирам воедно до сите оние кои што ќе скокаат по крстот, посебно оние кои што прв пат тоа ќе го прават или кои што чувствуваат некоја слабост, да дојдат на оние прегледи кои што нашите медицински екипи ќе ги вршат на 18
јануари во среда од 19 до 23 часот на платото помеѓу ресторанот Чун и Капетанија. Значи тука ќе бидат нашите екипи, може да дојдат да си го проконтролираат своето здравје 3 минути или трае. Или пожелно е сите да направат преглед, не само некој чувствуваат. Токму така и да добијат препораки како да се однесуваат на тој ден и кои се опасностите и ризиците при влегувањето во вода. Исто така и на 20-ти, нашите екипи ќе бидат и на денот на рибарите на Сарајште, посебно делот тимовите за логистика, кои што во соработка со факултетот, кој што ја ќе приготвува рибината чорба, ќе биде дистрибуирана истата до социјално загрозените семејства и до лицата кои што не можат да дојдат на овој настан од најразличен хендикеп. Значи, ќе бидат доставувани до домовите на тие лица или до институции кои што третираат вакви лица. Сакам да кажам дека и на самото градско пристаниште ќе има посебен пункт за лицата со инвалидитет, со одреден хендикеп, кои што ќе бидат придружувани од нашите волонтери и ќе можат на видно обележен простор само за нив да ја гледаат оваа манифестација. Така, еве, ја споменавме и за 20 денот на рибарите, да ги кажеме деталите кога и како и каде се ќе се одбиваат настаните на 20. Токму така, значи, завршување на оваа целосна манифестација и обележување на еден од најголемите христијански празници Богоявление Водици, завршува на 20 јануари со почеток во 12 часот во местноста Сарајште. Традиционално ќе го одбележиме и денот на рибарите, како што и претходно кажавме, ќе има традиционално приготвување на рибна чорба, ќе има една забава, така да кажам, од страна на групата Билјана јуниор. Се со цел да го заокружиме овој настан и да се дружиме со сите граѓани на општина Охрид и гостите кои што ќе го посетат нашиот град. Уште не ше користам прилика да сите дојдат и ни се придружат во учествување на еден од најголемите христијански празници во Богоявление Водици. Кога ќе се капат рибарите? Рибарите после 12 часот. Стандардно. Традиционално. Ке ги има ли повторно ни буриња со вино по кој што пиваат? Нема да има таква работа, се со цел да... Значи само да, капање да, оваа година. Да кажеме дека и туристичките работници, како секоја година, така и ова се вклучуваат во самата организација, се дел од нели ова тело, може да се каже. Сите со пониски цени одат за туристите, за гостите, да се надеваме дека и годинава ќе ги има во многу голем број, затоа што интересот според оние податоци кои што ги имаме до моментов на вистина е голем. Дали туристи од Македонија, можам да ги кажам како туристи, или може би од земјите од регионов да присуствуваат токму во Охрид на ова манифестација, се внимава на секој детал, буквално сите да можат да гледаат, оние кои што ќе бидат на градскиот площад имаат можност да гледаат самата манифестација, но во секој случај апелите остануваат, нели, да се внимава кој каде се движи, да се направи место за тимовите за спасување, да се направи место за Црвениот крст, за секторот за внатрешни работи, кој што во секој случај ќе биде тука, значи сепак да се биде на пристаништето, но да се внимава кој каде се движи. Мислам дека ги кажав од прилика деталите за оваа манифестација. Јас уште еднаш ќе напоменам дека регионалната телевизија ОДВА ќе врши директен пренос и ќе направи специјални две емисии Отворено студио и за 19 и за 20 со директни вклучувања од градското пристаниште за оние кои што можеби нема да бидат во можност да на самиот ден и на самиот настан да присуствуваат на пристаништето во центарот на Охрид, тоа ќе имаат можност да го следат преку регионалната телевизија ОДВА. Ги кажавме деталите, мене ми останува да ви се заблагодарам на вистина за целата организација која што ја правите, затоа што на вистина Охрид живее за овие денови. И ќе сме во контакт постојано, навремено да ги информираме гледачите за сите детали кои што ги имате дополнителни како информации. Така да се надеваме на успешна манифестација со многу гости, со многу посетители, нека оди каштот кај оној кој што ќе биде најстрекен оваа година. А потоа нели го очекувам и во што повеќе домови да дојде со тој свет каштот. Ви благодарам на вистина. Почитувани, денешното издание на емисијата Импромту во малку поинакво издание, зборувавме за самата организација на манифестацијата Богоявление Водици и за денот на рибарите за 19 и за 20 и Охрид подготвен како и секоја година. Да се надеваме дека времето ќе ни послужи и на 19 и на 20 и барем да немаме врнежи од снег, а студеното време нема да ни биде пречка во никој случај. Благодарам на вистина што не следевте, а благодарност стигно до кафе Бар од Ноа за овој прекрасен амбиент кој што ни го возможи денес.
Охридска, да, емисијата ја реализираме токму тука со поглед на Охридската езера. Благодарам на вистина што ме следевте. Пријатно. We'll be right back.